Штипскиот градоначалник со ретроспектива за направеното и најава за планираното. За изминатите два месеци откако е градоначалник на Штип, Бочварски се пофали со постигнатото. Ја намаливме цената на водата. После 30 години започнавме проект за изградба на детска градинка во населба Сењак. Обезбедивме донација во висина од 200.000 евра за Штипската клиничка болница. Започнавме изградба на дел од патот Шашеварлија-Кошево, како и реконструкција на улици во населбите Сењак, Баби и Дузлак. Според Бочварски, 2018 е година на предизвици за општина Штип, во која се очекува комплетирањето на обиколницата и започнување на гасификацијата на градот. Во 2018 година ќе работиме посветено на исполнување на условите за гасификација на општина Штип. Во буџетот за наредната година за капитални инвестиции се издвоени 180 милиони денари, кои меѓу другото ќе бидат насочени кон прва и втора фаза за обиколницата, финализирање на започнатите проекти за реконструкција на улици, но и изградба на нови патишта. Освен тоа, проектот за брана на реката Отиња е влезен во програмата на Министерството за земјоделство, а се лобира и за средства за изградба на патот Света Недела до Радање.